Од Магнолија тргна ни широк сокак, дефиле на жените на дом партијата на Лилјана Поповска. Прашавме дали се озрае времето жените да водат вистинска машка политика. Жените секогаш водат вистинска политика и се спремни за вистинска политика, меѓутоа она за што секогаш сме се бореле и што сме го истакнувале е дека жените можеме и сакаме и треба да водиме женска политика во поглед на поголема толеранција, во поглед на поголемо разбирање на различните ставови и во поглед на една добра мисла и одговорност кон нашите граѓани и нашата држава. Една од нивните теми за кои се борат е насилството врз жената, семејното насилство, но и за она што се случува во обратната релација жена врз маж. Јас го осудив и насилството применето во собранието и уривањето на државата. Затоа што тоа беше најстрашното нешто што ни се случило во нашето собрание и тоа е нешто што не би сакала, сигурна сум, ни никој друг од нас во собранијево и надвор од него да се повтори. Дали мажи кренаа рака на жени во Македонија и дали тоа се случи во собранието на Македонија на крајот на ланската година? Беа присилно извлекувани и жени и мажи и сето тоа беше многу грдо, многу потресно, многу неубаво и такво нешто не треба никогаш веќе да ни се повтори. Дојдоа во Битола да го одржат третото изборно собрание на форумот на жени.